Европа, Западен Балкан, каде што и ние припаѓаме, генерално светот се наоѓа во сериозен предизвик, проблеми кои што дополнително беа предизвикани од руската инвазија врз Украина, поради што еве конкретно Европа се соочува со голема енергетска и економска криза. Токму ова ќе биде темата на анализата која што ќе реализираме во првиот разговор за денеска. Мој гостин во студиото на Македонија наутро е господинот Мерсел Билјали, политички аналитичар. Добро утро и добре дојдовте. Добро утро, добре дојдовте. Сериозна тема за која што ќе се обидеме да направиме една кратка анализа колку што ни дозволува времето. Како што реков, Европа се соочува со сериозна економска и енергетска криза предизвикана од руско-украинската војна. Сето ова се одразува на тој начин што најлошите прогнози се дека Европа зимава ќе замрзне без руски газ и дека ќе има многу помалку храна, а Обединетите нации и нивната програма за храна ФАО соопштија дека во моментов над 800 милиони луѓе ширум светот се изложени на ризик на делумно или целосно гладување. Сериозни и лоши прогнози. Па, мислам, очекувани прогнози во рамките на тоа што практично се урива еден постоен правен поредок кој функционираше ето колку 70 и нешто години. Значи, светот или живот, како и животот во целина, значи како природно пулсира. И наеднаш мислиме дека веќе е крајот на историјата и ќе се посветиме на развојот на економијата и нема да има повеќе војни. Но потоа се соочуваме со ситуации и се враќаме назад и се чудиме зошто ни се случува тоа. Тоа поради тоа што комплетно односите значи функционираат врз оно амплитуди и до тоа што се вика природно пулсирање. Значи, мене ово комплетно ме асоцира на тоа пред Првата светска војна, нели ја имавме Вајмарската Германија, која мораше да потпише капитулација и се издиктира услови кои потоа Хитлер ги користеше за да ја зајакне власта. Нели светот тогаш ја толерираше Германија, првин Италија во однос на Абисинија, денешната Етиопија, потоа Германија во однос на Судето, една покрајина која се наоѓа во тогашната Чешкословачка. Потоа инвазијата во Полска, па договор со Русија на Сталин за да се подели Полска. Значи, цело време таа игра комплетно се враќа сега. Значи, ако е, нели, анексијата на Австрија или Судет, асоцира на денешна Русија, која едно време, нели, 2008 и 2014 ја анексираше Јужна Осетија. Тоа е дел од Грузија, потоа Абхазија и на крај 2014 Крим. Значи, практично сето тоа се одвива во, како се рефлектира целокупното тоа што се има случено пред Втората светска војна или меѓу двете војни. И практично ово што се случува сега е сериозна закана за целиот свет. И не случајно, јас знам да кажам дека ние веќе се наоѓаме во Третата светска војна. Оти војната не е по тоа колку имаме жртви. Реално, значи, се мисли дека за времето на Втората светска војна сме имале негде 50 милиони жртви. Практично сега таа бројка е многу поголема ако се зема комплетната таа блокада во однос на енергетска криза и блокирањето на извозот на украинското жито, посебно во африканските земји. И така што таа бројка што перманентно значи, се дава во склоп на ФАО и други меѓународни организации, што е 10% од населението, тоа е значи 800 милиона луѓе, раксови во критична состојба се негде 15% од нив, што значи дека практично негде 100 милиона луѓе умират годишно. А сите жртви од Втората светска војна биле за 4 години или 5 години биле
50 милиона луѓе. Значи не мора умирачка да биде од пушка, може би е полесно отколку е многу тешко да се умира од глад. Веќе влеговме во 9-тиот месец од руско-украинската воена криза. Споменавте дека тони жито скапува во Одеса поради блокирањето од страна на руската морнарица, оваа жито да биде доставено оному каде што е потребно. И денес повеќе држави оваа всушност го сметаат за злосторство против човештвото, а 40 држави таквото измачување со глас го имаат прогласено за геноцид. И само ќе споменеме дека Русија, иако многу сигурно настапи во нападот кон Украина, сепак резултатите покажуваат нешто друго. Мислам дека сега се води една некаква војна која не може да се каже дека е само украинско-руска војна или руско-украинска војна. Тука е практично една војна меѓу две цивилизации, меѓу две концепти како се градат општествата и како функционира државата и меѓу геополитиките на две структури. Се мислиш дека Путин во 90-те години бил омилен сојузник на Западот. И веројатно неговите настојувања да се прогласи за доживотен или цар на Русија направиле длабока поделба со западниот свет. И практично тоа доведе пак до оно што владееше за време на студената војна меѓу источниот блок и западниот блок. И Украина е само жртва на таква поделба. Мислам дека украинскиот народ и рускиот народ, ако ги проучуваме, те се многу блиски народи. Дури поблиски отколку црногорскиот народ со српскиот народи. Меѓутоа, односите го прават своето. Значи, украинската омладина, значи, младите луѓе се склони кон западната култура, западниот свет и наеднаш се појавува, значи, еден нов концепт. И овде се поставува прашањето дали Западот, односно големите светски сили, може да направат нешто повеќе да се избегне оваа војна криза, која што се пролонгираше во економска и енергетска криза. Ја мислам дека тоа реално беше и наметнато веќе комплетно. Политиката може температура да ја намали или да ја зголеми, но тоа, значи, објективно се создале услови за поинаква поделба на светот. Знаете што е проблемот кај политичари? Значи, постојат политичари кои ќе го пожртвуваат себе си за да го спасат човештвото. Ама постојат политичари кои ќе го пожртвуваат човештвото за да се ја спаса својата кариера. Значи, ако сте болни да морате вечно да бидете председател на државата, шеф на државата или перманентно главен човек во една држава, тоа значи наеднаш исклучува секоја рационално преседување, секој друг кој ви попречува на тие ваши намерија, ваш непријател. И тука, значи, не е проблем меѓу народите, не е проблемот меѓу државите, туку е проблемот меѓу политичките елити, за жал. Так, би сакала сега малку да се осврнеме на светската енергетска криза, имено поставувањето на експлозив под гасоводите Северен тек 1 и 2 во дното на Балтичкото море, дефинитивно ги потопи сите надежи дека војната наскоро ќе задржи. Какви се прогнозите, ќе ни кажете малку подоцна. Меѓутоа, какви се предвидувањата за понатаму? Сега сме во екот и на грејната сезона, навистина се потребни енергенсите за не само за грејење, туку и за сите други процеси општествени кои што им се потребни на државите. Европската унија и многу други земји во светот се соочуваат со исклучително тешка ситуација во снабдувањето со газ, нафта и електрична енергија. Работата е многу покомплексна. Значи, практично биполарниот свет кој функционираше неколку декади после Втората светска војна се руша. Значи, меѓу СССР, тогашната СССР, и САД, НАТО и Варшавскиот пакт. И после тоа се мисли дека е нова историја која практично нема да позна војни. Но тоа што реков на почетокот, односи се рециклират.
и се појавува, значи, мултиполарност во светот. Значи, САД со Русија, сега не Советски Сојуз, Русија, Европска Унија и Кина. Башка во рамките на Европска Унија, Германија и Јапонија. Значи, повеќе центри се појавуваат. И во рамките на тоа што се појавуваат нови центри, силни, влијателни во светот, не може да функционира повеќе таа релација на биполарност. Тоа знаете и самиот Трамп нели кажа дека НАТО е пред постелата на смрт. Самиот претседател на САД. Или нели Макрон кажа дека Европската Унија исто така пред умирањето. Тогаш беше веќе излезено Велика Британија од Европската Унија. Значи, се создават нови објективни околности кои ги диктират односите комплетно. И сега практично е потребен нов свет, нов поредок. Не може, значи, поредокот кој се засновува врз биполарност да функционира во услови на фактична мултиполарност. Така што мислам дека после ова, веројатно ќе има некоја многу обсежна или широка или сеопфатна светска конференција кај што ќе се дефинира новиот светски поредок. Како ќе биде тоа? Претпоставувам, најверојатно ако има да постои Советот за безбедност, значи нема да има 5 последни членки на Советот за безбедност, тоа ќе има повеќе. Се претпоставува дека Индија мора да биде таму, мора да биде Германија таму, мора да биде Јапонија. Претендираат уште некои држави, како Пакистан и Италија. Но ќе се види тоа што ќе се случи. Потоа, дали ќе има консензус или тоа што го викаме популарно право на вето. Најверојатно тоа ќе се укине, не може светот повеќе да функционира така како што функционира до сега и тоа е надминато. Ќе видиме како ќе и сега. Последиците најверојатно ќе ги сносиме посебно ова година, нема да биде лесна, но луѓето се навикна тоа, ќе се адаптират и тоа ќе биде еден тест и може би една лекција како да работат понатаму. Сега се активизирани во светот повеќе нуклеарни централи, од и после како алтернатива нели за се случи, нели беше кажа дека дефинитивно, значи се одрекнуваме од нуклеарни централи, тие императивно се наметнува сега. Ќе се нема струја поинаку. И ќе се види комплетно, значи, како ќе се преживее ова, претпоставувам дека некако сепак ќе се преживее. Се дава екстремно песимистички изјави и јас не верувам многу на тоа. Значи, сепак животот ќе тече, луѓето ќе почне да штетат, колективната психологија ќе го прави своето и некако ќе се снајдеме, но со последици. Значи, мора да бидеме свесни дека реално, генерално земено во светски рамки е негде инфлацијата негде 20 и нешто повеќе проценти. Значи, кај нас случај повеќе. Ако сте имали 1000 евра, значи ги чувате, тие веќе реална вредност нив да е 700 евра. Јас би се вратила некако на домашен терен во смисол на тоа што се однесува на Западен Балкан, затоа што всушност Западен Балкан од секоја болест на некого во светот по автоматизам добива температура. Значи сите случувања во светот некако се рефлектираат и врз Западен Балкан, па еви конкретно врз нашата држава и овде нормално сето тоа повлекува појавување на некои движења, случувања, настани кои што негативно влијаат понатаму врз целокупниот светски поредок и поредокот на државите. Имате право, значи, кој кај да се кивне во светот, ние одма добиваме температура. Тоа е една невралгична, чувствителна точка. Тука, што за жал празниот патриотизам бил сегуваш на цена, наместо на рационалноста и општиот развој. Се менуваме меѓутоа многу бавно. Мислам дека перспектива во однос на ова регија е единствено што сега се нуди, е комбинација нешто меѓу тоа што се вика Западен Балкан, значи заеднички пазар во Западниот Балкан или Берлински процес. Значи двете се исто, само
покровител на Берлинскиот процес, нели е Германија. Не менува тоа многу. Што значи важно е да се воспостави пазарот и пазарот ги лекува сите рани. Ево, например, да земеме Европска Унија. Нели Франција со Велика Британија 100 години се војува, пато со Германија 3 пати, тоа со големи жртви. И само заедничкиот пазар го прави, ја прави сега војната меѓу нив незамислива. Не може да во концептот во главата ни еден човек во Франција или во Германија да најдете мислење дека треба да се бори против Германија или обратно против Франција. Тоа го лечи заедничкиот пазар. И мислам дека кај нас во Балканот е неопходен заеднички пазар кој веројатно ќе ги лечи сите овие болести кои ги не бркат со векови. На крајот од разговорот сме. Вие пред малку кажавте дека заклучокот од оваа анализа би бил конечно дека светот, ако се спаси од катаклизма, а се надеваме дека ќе се спаси, ќе треба да смисли нов светски поредок, затоа што постојниот е во целосен колапс. Тоа нема да биде лесна работа, меѓутоа мора да се случи. И секако ќе завршам со она што беше почеток на вашата колумна, која што ми беше и пред се подстик, за да го реализираме овој разговор во студиото. Велите, се сеќавате на малото девојче од Сирија кој умирајќи од глад рече: сето ова ќе му го кажам на Бога. Изгледа му кажала. Повелете завршни зборови. Да, значи таа воведна реченица е повеќе има морална и чувствителна, емотивна содржина и покажува колку нечувствителниот свет не ја разбира ситуацијата на ониот малиот свет. Оти секој човек е свет во себе. Значи, животот на еден човек е рамен на животот на сите луѓе во планетата. Оти толку неговиот живот вреди. Ето, секупното човечанство поделено на луѓе, секој си има свој живот. Нивниот живот значи и комплетно како целина, како обично животот на еден човек. Так. Ви благодарам многу за разговорот. Се надевам ќе имаме и друга можност во иднина да направиме анализа за актуелните случувања во земјава и светот. Беше драго. Ви благодарам уште еднаш, почитувани, тоа беше господинот Мерсел Билјали, политички аналитичар.